Ниските температури кон крајот на декември и почетокот на месец јануари оваа година ја зголемија потрошувачката на вода од градскиот водоснабдителен систем. За да не замрзнат чешмите и инсталацијата, се оставаат славините да течат, водомерите да вртат, а со тоа и потрошувачката да биде поголема. Како го коментираат тоа во Водовод? Промената на временските и метеоролошките прилики имаат соодветно влијание во вкупната потрошувачка на експлоатираните количини на вода. Може да се забележи и од температурните разлики, за кои водиме хронолошка евиденција во работната единица Водовод и канализација при комуналното јавно претпријатие Водовод и Кочани. Значи, минатата година, заради подобрите хидролошки и временски прилики, имаме помали количини на испорачена вода во истиот период, а во овој период, особено во деновите каде имаме екстремно ниски температури и ниски температури во континуитет, бележиме максимални количини на ниво од 13.600 метри кубни на дневно ниво. Инаку, наплатата на потрошената вода во Кочански водовод е зголемена во однос на истиот период од претходната година. За ова, директорот Папазов истакнува. Генерално наплатата и од физичките и од правните лица и како аналитика водиме набавка и од дуќани и буџетари, значи за еден период за кој имаме аналитичка евиденција од 10 месеци, заклучно со 31.10., кажува дека за 2014 година со 31.10. имаме процент од 78% на наплата, што е идентичен со истиот процент од минатата година. Заради зголемените активности на крајот на годината, очекуваме овој процент да биде зголемен и годината да ја завршиме со некаде процент на наплата нешто поголем од 80%. Во овој случај сакам да го потенцирам и моментот дека особено кај делот на граѓаните имаме мало зголемување во поглед на плаќањето на сметките за 1%. До крајот на годината исто таму очекувам да имаме исто значително зголемување во однос на претходната година. Непопуларната мерка, опомените, тужбите, платните налози и присилната наплата, ја применуваме во крајни случаи, кога има заостанување на неплатени сметки за подолг период и кога нема желба од страна на корисниците на нашите услуги за плаќање, макар и на рати за кои нашите служби се овластени и имаат можност да заклучуваат договори за плаќање на акумулираните обврски за подолг период на повеќе рати. Комуналното јавно претпријатие Водовод со расположивите 280 литри вода во секунда не најавува рестрикции во водоснабдувањето во градот и на